се наоѓаме во Младинскиот културен центар и се наоѓаме на изложбата Кравот алкохол на Сонја Ставрова. На 19 ноември се случи отворањето. Ќе зборуваме малку и за тоа, но малку и за инспирацијата за еден ваков инспиративен наслов на изложба Кравот алкохол. Утринска е, па рековме можеби ќе бивме поопуштени да има некоја чашка овде на оваа маса која што регуларно ни се случува, нели? Или која што не овозможуваат во последно време да ни се случува до рани утрински часови. Сонја, може да гласаме со овој линк да речеме дека ни треба Скопје онакво од 90-ти години, а? Па, тоа е малце нож со две острици. Значи, оваа изложба баш и тој момент го обработува како традиционален момент на пиењето на алкохол и од друга страна како социоекономски проблем. Како беше на отворањето? Велиш, не сакам многу говоранци, не сакам многу говори, заради тоа што дојдовме и да гледаме изложба, така некако. Да, па на отворањето беше супер, беше одлично посетена изложбата, имаше супер одзив. Фотографиите на изложбата се една реална сцена која што таму се случува. И не е целта да стават некого во контекст или да дадат некој субјективен став, туку е оставен простор на гледачот сам да оцени што гледа на фотографијата. Какви беа реакциите по тоа? Значи, по овој дел на отворањето само се продолжи журката и тука во Фросина. Така, можеше да собираш импресии што велат луѓето, како секој од свој аспект ја види изложбата Кралот алкохол? Па, мислам дека целта на изложбата беше всушност тоа, да, и некои луѓе ја видоа на еден начин, некои ја видоа на друг начин, али апсолутно целта е постигната. Ај се вратиме сега на моментот на создавање на самата изложба. Инспирацијата од еден роман од далеч 1913 година, ќе ни кажеш малку повеќе за тоа, но и аспектот каде беше создаван, односно каде се создавани сите овие фотографии. Значи, проектот се подпира на мотиви од Джек Лондон. Тоа е книга која што се вика Кралот алкохол, односно англиското име е Джон Барликорн. Напишана во 1913 и главната тематика се одвива околу животот на еден алкохоличар и одблиску е прикажан неговиот живот, односно авторот зборува самиот за себе. Овие фотографии се направени во градот Кавадарци. Фактот дека сум родена таму и дека веќе ми се познати тие атмосфери и случувања, а исто така и дека градот Кавадарци е фокус на создавање на алкохолот и на тој традиционален момент на конзумирање на алкохол. Тиквешки гроздобар, всушност и таму беше создадена изложбата. Сега на овој Тиквешки го оваа година? Да, значи изложбата ја работе, мислам проектот го работе во 4 месеци, вклучувајќи го и Тиквешкиот гроздобар. На кои се локации? Десетина локации ми спомена дека се таму низ Кавадарци. Да, низ десетина кафани во Кавадарци. Сакам исто така да им се заблагодарам на сите оние кои беа дел од овој проект. Тоа беа кафана Москва од Кавадарци, кај Миле Буки, под Липите, Ладно Долче и... Волшебни имиња. Да. И кафана Томба. Исто така опфатив и кафана во Глишик, тоа е кафана Беда. Да. Како кавадарчани гледаат на моментот алкохол или на моментот вино и ракија? Има никаков однос посебен, веројатно, тој крај? И ви зборувавме пред ова линковско вклучување дека може би е убаво да им споделиме на гледачите еден убав податок кој што ни го спомена, дека иако не си ти таму, но знаеш и убаво е тоа што сите кои што дојдоа во Скопје да студираат, нели да се дообразуваат овде, за среќа, да речеме на Кавадарци, голем дел од нив, па може би и сите се вратија во Кавадарци и продолжија со својот живот. Значи, тој град живее или ќе продолжи да живее со. Да, Кавадарци живее дефинитивно и
пењето алкохол, ја би го ставила во контекст на нормализирање во Кавадарци. Не би рекла дека тоа е нешто што, не знам, не го прават сите, баш напротив, е како начин на дружење и начин на живот. Да. Кои беа мисата твои ти што ги избираше кога беше во Кавадарци? Или кога одиш во Кавадарци? Каде са добрите дружби? Па, добрите дружби зависи веројатно од друштвото. Мислам дека ако друштвото е окей, дружбите се дефинитивно секаде окей во било кој локал. Би го издвоила Brick Bar, таму беше и мојата изложба, која што беше дел од теквешкиот гроздобер. Таму се наоѓа во ствари и најстарата лозница во градот, што е постара од 100 години. И кога сме кај лозниците, има и една ракија која што е баш ваша или твоја, така, и која што ти е омилена, веројатно. Колку си била дел од создавањето на тој процес низ годините на правење ракија? Па, да сум била сведок на правењето ракија, али не знам некои детали, да, околу тоа. Но знаеш дека е добра. Да, дефинитивно е добра. Да, и всушност беше дел и од самата изложба Кралот алкохол и одлична дружба. Значи, муабетот ни е следен дека не повикуваме овде дека сите треба да пиеме алкохол, туку повикуваме на она социолошка или нели социјален момент на алкохолот како можност за создавање на различни приказни наши, така? И низ овие фотографијке видиме нели одблиску луѓе кои што зборуваат за себе, нели, или зборуваат за таа дружба заедно во некоја кафејана. Да, значи, Кралот алкохол отвара повеќе прашања и, односно, тематики и секоја тема може посебно да се обработува. Дали тоа е, не знам, улогата на мажот и жената во тие кругови, дали тоа е социјалниот момент на кафаната, дали е, не знам, инклузија, општество, дали е културниот, култура, исто така и тоа влегува во ова. Социјалната функција на пиењето на алкохол. Да. Да. И сега уште за крај да не бидеме должни да кажаме дека Сонја Саврова е добитник на неколку награди, меѓу кои што е интернационална една која што е веројатно си особено горда, може би збор два за тоа, и за крај да им кажеме до кога ќе може да дојдат овде во МКЦ и да ја погледнат одблиску ова Кралот алкохол изложба. Да, јас сум добитник на една интернационална награда, а тоа е на интернационалниот фестивал Rowing Photo Days, го добив второто место во категорија акт. Инако изложбата може да се погледне до 2 декември, ќе биде отворена во просториите на Младинскиот културен центар во галерискиот простор. Сонја Саврова, благодарам за ова утринско вклучување. Да, не ни е потребен алкохол за убав муабет. Така е, да. А вие сите дојдете, повелете на ова изложба. Ви рече Сонја Саврова, авторката на оваа изложба, нели Кралот алкохол, дека ќе биде отворена се до 2 декември и ќе можете да уживате во неа.